Почитувани представници на медиумите, јас сум Жарко Бошковски, носител на изборна единица 4 на граѓанската платформа Македонски концепт. Денес одлучивме да ве запознаеме со една иновативна идеја на граѓанскиот концепт, а тоа е идејата за пратеници волонтери. Години наназад слушаме за енормни суми за патни трошоци кои што ги побаруваат пратениците. Слушаме за афери дека пратениците од други градови имаат сопствени станови во Скопје кои ги изнајмуваат, а државата на нив им плаќа за престој. Слушаме баснословни суми потрошени во собраниската кафетерија за плати на пратениците, а за возврат што добиваме? Добиваме закони за кои граѓаните не го дале својот глас. Добиваме пратеници кои действуваат соодветно партиските цели, влада и парламент што се производ на пазарања и договарања. Каде е тука гласот на граѓанинот? Каде е неговата воља и решенија што работат во негов бенефит? Многу празни ветувања се изнаслушавме во изминативе 20 на години. Многу поделби, многу разочарувања за граѓаните и фрустрации зошто некој да троши толку државни пари, што граѓаните ги даваат, а не работи во корист на истите тие граѓани. Македонски концепт има начин како да го реши овој проблем, а тоа е пратеници волонтери. Е нашиот предлог со кој пратениците ќе бидат волонтери во служба на граѓаните. Ова е закон со кој пратениците ќе работат на волонтерска основа и затоа нема да бидат платени од собрание, нема да патуваат и нема да користат патни трошоци. Нема исто така да користат трошоци за живеалиште во Скопје. Пратениците волонтери ќе си ја проложат својата професионална кариера според нивната примарна вокација и ќе останат во своите живеалишта, а законите ќе се донесуваат само еден ден во неделата. Со овој специјален закон, пратениците волонтери ќе бидат овозможени да користат слободни денови од работните места кога заседава собранието. За тие денови ќе им биде обезбеден и организиран превоз или автобуска карта, без никаков друг надоместок. Исто така ќе биде обезбеден пристоен оброк во собранискиот ресторан. За пратениците кои работат во приватен сектор, државата ќе им надомести дневници на сопствениците на компаниите, кои имаат чест да вработуваат републички пратеник. Само за оние денови кога се одсутни од работа, поради службени потреби. Оние кои работат во јавен сектор ќе користат само слободни денови за кои ќе примаат редовна плата. Со овој наш проект, пратеници волонтери, парламентот ќе стане институција и вистински народен парламент. На овој начин, со принципот пратеник волонтер, се враќа достоинството и дигнитетот на функцијата народен пратеник. Чест е да се представуваат своите сограѓани, комши, пријатели и роднини во собранието и да се донесуваат одлуки во нивно име. Да, човечката алчност нема граници и покрај сите бенефиции и високи примања на сите пратеници, не сите пратеници ја насочи енергијата кон решавање на проблемите на државата и граѓаните, туку обратно, само кон остварување на лични цели. На Македонија и требаат вистински народни пратеници, блиски до граѓаните, пратеници на кои мандатот во собрание нема да им биде бизнис и печалба, туку ќе им биде чест и можност да служат на народот. Нашата држава може да се развива и трансформира во подобра, само потребно е да сме спремни да ги напуштиме старите принципи на функционирање. Време е за промена кон подобро. Време е да се реализираат ветувањата и да се понудат решенија наместо само декларативни изјави. Време е да создадеме нормална држава во која пратениците ќе бидат дел од граѓаните и ќе работат за граѓаните. Македонски концепт има цел да создаде нормална држава со богати граѓани. Нормална држава каде постои непремостливиот јаз меѓу богатите и сиромашните, каде парламентот и владата функционираат нормално, не по партиски клуч, туку според потребите на граѓаните и во нивни најдобар интерес. Македонски концепт внесува нови вредности во нашето секојдневие, слобода во секоја смисла на зборот, спокој без да се грижиме за што се трошат нашите пари, да знаеме дека не се користат за корупција или за нечии лични афинитети и интереси. Зборуваме за солидарност, според која ќе знаеме дека сите сме заедно во ова и сите заедно ќе се избориме за нормална држава. Ова што го нудиме како решение е нов начин на гледање кон животот, на граѓаните и нивната иднина. Сакаме да ја трансформираме државата, да создадеме полигон од каде што ќе тргне напред. Затоа неопходно е прво да ги решиме пречките што не попречуваат.
Конечно, треба целосно имплементирање на проектите на македонски концепт, кои што подразбираат создавање нормална држава во која ќе завладеат основните вредности кон кои македонски концепт се стреми: слобода, солидарност и спокој. Ви благодарам.